Управниот суд одлучи да се прегласува на едно избирачко место во Тејарце. ВМРО-ДПМН ќе го бојкотира прегласувањето. По објавувањето на одлуките од судот кои се конечни, оттаму соопштија дека остануваат на ставот изнесен во прогласот на извршниот комитет на партијата, дека нема да учествуваат на прегласување и нема да ги признаат резултатите. Според нив, одлуката на управниот суд е противправна и скандалозна, водена од политички мотиви и донесена под притисок од СДСМ. СДСМ и нивните налогодавачи срамно продолжуваат со обидот за кражба на кристално чистата победа на ВМРО-ДПМН на последните избори. Во образложението од одлуката не се наведени конкретните законски причини и основи заради кои се носи оваа одлука. Туку е наведена една обшта формулација која е несвојствена, нетипична и која отстапува од правните стандарди. А тоа е дека се случувале ни за неправилности. Со мнозинство гласови, Управниот суд вчера ја уважи жалбата на СДСМ за избирачкото место 2011 во Тејарце. Според одлуката на судот, гласањето на ова избирачко место се поништува. Бидејќи одлуката на ДИК е донесена спротивно на изборниот законик, управен вели дека не е дозволено гласање со воздражан и отие недозволиво да недостасува записник. Од Државната изборна комисија велат дека и покрај одлуката на ВМРО-ДПМН е да не учествува на гласањето. На гласачкото ливче ќе стојат сите кандидати на партиите и коалициите кои се пријавиле на предвремените парламентарни избори на 11 декември. Дел од медиумите пак веќе направија симулација користејќи Годонтовиот модел, според кој во шестата изборна единица од партиите на албанците ниту една нема шанса да освои пратеник повеќе. Само СДСМ може да му одземе пратеник на ВМРО-ДПМН. На гласачкото место 2011 запишани се 714 гласачи, а гласале 404. Разликата помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ во шестата изборна единица е 307 гласа. За ВМРО-ДПМН гласале 26135 гласачи, а за СДСМ 25828. Доколку ВМРО-ДПМН и како што најави не излезе на гласање и не добие ниту еден глас, на СДСМ ќе му бидат потребни 304 гласа за да добие мандат повеќе од ВМРО-ДПМН и во шеската. За да стигне до таа бројка, ќе им бидат потребни гласовите кои ги добија албанските политички партии на 11 декември, покажува симулацијата. И според познавачите, прегласувањето во избирачкото место во Тејарце тешко би можело да го промени изборниот резултат и сметаат дека ова е обид за кражба на изборите преку измислени неправилности и фалсификување на јасно изразената волја на граѓаните. Сметам дека ни управниот суд не успеа да подлежи на притисоците во одлучувањето. Тој мораше да ја земе во предвид слободно изразената волја на граѓаните на изборите, на денот на изборите на 11 декември. Каде што разликата е околу 17.000 гласа, повеќе за владеачката коалиција, тоа не го зема во предвид, туку одлучуваше за едно место од 700 гласа. Тоа место не може да ги поништи гласовите на 17.000 гласачи кои ја даде својата волја на изборите за ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобро Македонија. Жителите на Тејарце се изненадени од одлуката да се прегласува токму во едно од избирачките места во оваа општина. Велат дека изборите поминале во мирна и демократска атмосфера, оти ниту виделе, ниту слушнале за било какви нерегуларности на денот на изборите. Ништо не може ич, све наред беше работата. Фино. Баш ми се свијаше овие пут. Чисто, пајк, никаква галама, ништо, ни журмане, ништо. Све фино пройде. Да, добро, све демократски. Инаку членовите на ДИК го отфрлија приговорот поднесен од СДСМ за избирачкото место 2011, а заменик председателката на изборниот одбор посочи дека на конкретното избирачко место немало никаков проблем. На вистина на ова избирачко место немаше никаков проблем. 714 гласачи кои гласаат ново избирачко место во Тејарце повторно ќе го дадат својот глас в недела на 25 декември. Гласањето на гласачкото место 2011, како што информираат од ДИК, ќе го спроведе истиот избирачки одбор и истата Обштинска изборна комисија од 11 декември.